Годинава никако да им се погодат временските услови на земјоделците од Кочанската котлина, продолжената зима се заканува да ја доведе во прашање пролетната сеидба на оризот и другите култури, што може да има катастрофални последици врз планираното производство. Песимизмот кај земјоделците се зголеми во последните врнежи од дошт, кои буквално ги блокираа нивните активности околу подготовките за сеидбата. Освен тоа, дополнително се зголемени подземните води, па во одредени полиња, нивите практично се претворени во езера. Како што проценуваат земјоделските стручњаци, ќе биде потребен подолг временски период за земјиштето да се исцеди од водата и да се исуши, за во нивите да влезе механизацијата и да започне со агротехнички мерки. Сето тоа со актуелни денески температури е сериозна закана за овогодишната реколта и за остварување на планираното производство. Земјоделците продолжуваат и понатаму да се борат со времето, поточно со временските прилики и неприлики кои што се присутни веќе од почетокот на годината. Така да, оние пролетната сеидба секако дека ќе касни. Од причина што самите производители не можат и да ги обработат доволно добро површините за да биде извршена пролетната сеидба. Пред се тука се мисли на ченката која што треба да биде засејана понатаму, значи веќе утре е Благовец, а од Благовец нема култура која што не се сее. Така да голем дел од пролетните култури ќе каснат со сеидбата. Тоа е еден дел, друг дел е кај есенските посеви од пченица и јачме кои што исто така од големата влага и поплавите кои што ќе се присутни и беа присутни, ќе претрпат голем дел, големи оштетувања. И кај овоштарството исто така, пред се кај коскестото овоше кое што веќе цвета, затоа што имавме на неколку пати негативни температури, односно мразеви, преку ноќни мразеви, кои што кај оној дел од овошките кои што се расцветани, тоа се пораните овошки, како кај сијата, например, ке има доста значајни оштетувања кај понатаму во плодоносењето. Меѓутоа, се уште имаме време да се подобрат приликите, да бидат квалитетно обработени површините и да самите производители ја извршат онаа сеидба која што ја имат зацртано. Тмурното време со малку сончеви денови крајно неповолно се одразува и врз вегетацијата на раноградинарските култури. Нарушен е квалитетот на доматите и краставиците, на јагодите како и на младиот лук, кромит, зелените салати и слично. Забавено е нивното зреење. На последици се жалат и овоштарите, бидејќи пролетните мразеви веќе предизвикаа оштетување на расцветаните овошки, пред се кај сиите, трешите и другите родни дрвта.